услови и доволно простор и време за социјалните категории да живеат еден нормален, достоинствен живот. Социјалната правда е можност на граѓаните во Република Македонија да им се врати достоинството и конечно да се чувствуваат како равноправни граѓани во државата. Националното богатство е собственост на сите граѓани на Република Македонија. Мора да постои равномерна поделба на тоа богатство. Некои ќе прашаат од каде пари за реализација на една ваква социјална политика. Одговорот е едноставен. Да се укине рамниот данок. Да се воведе прогресивен данок, каде по богатите ќе плаќаат повеќе, помалку по богатите помалку данок, а сиромашните воопшто да не плаќаат. Да се воведе даночна политика при која богатите ќе плаќаат данок дури и до 50% од своето богатство. Само тогаш ќе може да се каже дека Република Македонија е социјална држава. Влезот на Македонија во Европската Унија ќе значи гаранција дека Македонија ќе биде социјална држава, дека во Македонија ќе владее социјалната правда. Тоа треба да биде причина плюс граѓаните на Република Македонија својот глас да го дадат за ВМРО Народна партија и причина плюс да го заокружат бројот 10. Повелете ако имате прашање.